Цел ден по предупредувачката порака од францускиот претседател Макрон дека нема да има никакво проширување на ЕУ додека не бидат направени соопветни внатрешни реформи во Унијата, од македонската влада нема никаква реакција. Нито премиерот Заев, нито вице-премиерот задолжен за европски прашања Османи, нито шефот на дипломатијата Димитров не се огласија, иако до пред само два дена едногласно повторуваа дека Македонија мора и ќе добие датум до октомври, а почеток на преговорите до крајот на годинава. Државниот врв досега темелеше убеденоста во постигнување успех пред се на позитивниот извештај од Европската комисија, но и на пораките од канцеларката Ангела Меркел дека Европската иднина за Западниот Балкан е сигурна, иако мора да се изоди уште многу трнлив и каменлив пат. Од друга страна, како да не им беше давано премногу значење на пораките од францускиот амбасадор во земјава Тимоние, кој повеќепати предупреди дека каскаме со реформите, дека имаме огромни проблеми со корупцијата, а Европа не сака да повтори грешката и повторно да повика во своите редови слаба и неподготвена земја. Предупредуваа и соседните земји членки на Унијата, Бугарија и Грција, дека и покрај подпишаните договори за пријателство ништо не е готово, а и европските функционери во заменување Јункер, Хан и Могерини истакнуваа дека кај некои држави предводени од Франција постои голем песимизам во однос на проширувањето. Конечно, вчера, лут поради фијаското на договорот за новите европски власти, Макрон упати јасна и недвосмислена порака. Скептичен сум кога ни објаснуваат дека иднината на ЕУ е ново проширување, кога ние 28 не можеме да се договориме. Одбивам секакво проширување пред длабока институционална реформа на ЕУ. Според последните информации, премиерот не делава во полски Познан, каде ќе се одржи самит ЕУ Западен Балкан, ќе има средба со францускиот премиер Едуард Филип, и тоа на барање на француската страна. Најавено е дека тема на разговорите ќе биде токму отварањето на пристапните преговори на Македонија со ЕУ, но со оглед на тврдиот став на Макрон, малку е веројатно дека Заев ќе успее да издействува некаква гаранција дека годинава навистина би можеле да влеземе во долго најавеното отварање на поглавјата од преговорите.